Почитувани излажани од градоначалникот, граѓани на Прилеп. Загрижени за реализација на лажните ветувања, време е општината да распише потерница за лицето Илија Јовановски. Додека шета по Европа, Прилеп пропаѓа, ама битно и по телефон ги координира отказите за старите и решенијата за новите административци. Имено овој човек кој упорно ве лажеше, се бара за да ја намали цената на водата за 20%. Се бара за да изгради затворен базен во новата сала Македонија, која ќе ја правеше најубав комплекс. Се бара за да појде во Три багреми и да им каже на ромите зошто ги лажел дека без детален урбанистички план за 60 дена ќе им донесел вода, трансформатори, струја и асфалт. Се бара да одговори по кој критериум ги вработува новите лица во општина Прилеп, кои 8 часа се службеници, а истовремено новинари и невладини активисти. Се бара од навивачите на Победа и РК Прилеп да каже со кое лице го згасна фудбалот и ракометот во градов, а ветуваше европски спорт. Се бара, бидејќи никој го нема видено, да им каже зошто вработените во Еврокомпозит земаат 1 денар плата. Почитувани, Прилеп има татко на градот кој своите чеда ги заборави, фокусирајќи се на осветата на 300 фамилии и вработување на своите најблиски. Предлагам подитно да се свика неговиот граѓански парламент и двојазично да дискутира на овие теми.